Министерството за внатрешни работи вработува без објавување конкурса, се примаат и лица со средно образование. Вакво обвинување денеска дојде од Антонио Сантев, член на Синдикатот на полицијата. Тој во 2011 година бил началник во Министерството за внатрешни работи, пошто го деградирале претходните власти, како што тврди, за банални причини. Тогаш сосема било неважно што тој имал магистрирано правни науки во Амстердам. Тој тврди дека истото се случува и сега. Тоа е фактичка ситуација која кореспондира низ целото министерство. Значи, не се распишуваат огласи, не се огласуваат работните места за слободни, лично министерот се одбира луѓе кои што се ги назначува со наредба. За да биде уште полоша целата ситуација, лицата не исполнуваат законски услови, значи немаат соодветно образование, со средна школа се назначуваат началници. ТВ-21 реакција на обвинувањата од Сантев побара од Министерството, но таму веруваа дека работни позиции има само за професионалци. Промени се започнати и во многу други сфери во МВР, но при тоа примарно е тоа што во Министерството единствено простор им се отстапува на професионалците и добро обучени лица и нема простор за оние кои својата некомпетентност сакаат да ја скријат зад било каква организација. Раководството на МВР и натаму е отворено со работка со представниците на синдикатот, бидејќи тоа е во интерес на сите вработени во МВР. Презателот на синдикатот Гоце Делчев Тодев и на денешната средба со новинарите ги повтори вообичаените забелешки за условите во кои што работат полицајците. И разговараше министерот со другите синдикати дека ако нема поголема плата, ќе има купување на нови униформи. Приправниците кои во моментов во полицијата се без униформи и чекаме нови 609 припадници кои ќе добијат решение во наредниот месец. Ветување за подобрување на условите имало и до сега, но Министерството сега уверува дека е веќе започната набавка на нова и комплетна полициска опрема, која етапно и согласно последните планови во рамките на организациите ќе стигне до секој полициски службеник.